Рокот за пријавување на повикот за петтиот член на адхок телото за следење на медиумското известување 100 дена пред избори заврши вчера. Според информациите на повикот се пријавиле 10 новинари, а утре е крајниот рок за да се избере петтиот член. Покрај веќе назначените членови на ова тело, Цветин Чилиманов и Слаѓана Димишкова на предлог на ВМРО-ДПМНЕ и Љубомир Костовски и Горан Трпеновски на предлог на СДСМ. Петтиот член според договорот меѓу четирите политички партии треба да биде Албанец. Мандатот на привремената комисија трае до завршување на изборниот процес на предвремените избори за пратеници во Собранието на Република Македонија. Утре Советот на Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги, покрај тоа што треба да го избере петтиот член, Советот треба да ја презентира и нацрт методологијата на изборното медиумско претставување преку радио и телевизиските програмски сервиси за предвремените парламентарни избори, кои треба да се одржат во декември оваа година. Заврши и повикот за отворено давање на предлози за оваа методологија, па се очекува утре до прецизирање на финалната верзија. Методологијата треба да биде усвоена на 1 септември. Дополнително, на 31 август се очекува лидерите на политичките партии да се договорат за одржување на предвремените избори на 11 декември. Следува и назначување нов одговорен уредник на информативната програма на јавниот сервис, на предлог на опозицијата.